Опа, што ти е руска медицина? Нема трте-мрте, има само трте. Ви слечет гол. Викам: „Докторе, да и соблечам маицава, патикиве и чорапиве?“ „Нет, нет, ти слечет тотално гол.“ Викам: „Ова е тотално отиден.“ Абе, викам, замисли Путин да имаше хемороиди, а сигурно има, пошто знам дека се добивале на нервна база. А Путин многу се нервира кога ќе поминат месец дена, а нема да затвори некој од рускиве тајкуни што не му плаќаат рекет. Мислам, исто е како кај нас, потпуно. И замисли Путин така со хемороиди да отиде кај овој доктор Винокуров, кој е сега, и доктор Винокуров да му рече: „Товариш Путин, так, так, будет све нормално, ви слечет гол.“ Каде бе на Путин ви слечет гол, бе? Па Путин тепа мечки. Путин фаќа змии со голи раце. Путин ѓури. Путин вози точак. Путин слуша техно. Каде бе на Путин ви слечет гол, бе? Знаеш ли бе, докторе Винокуров, шо ќе ти се случи ако ти на Путин му кажеш „ви слечет гол“? Па има да те снема бе до пролет. Цела зима ќе бидеш маскиран у снешко. Ќе те најдат дури у јуни месец кога ќе почне да се топи тоа снегот и у руските весници ќе пишуе: „Пронајден доктор Винокуров. У ноември излегол да купи цигари, али пошто било многу ладно, застанал да припали една и станал снешко.“ Е, јеби га, Русија ладна е таа. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't.